Почитувани претставници на медиумите, почитувани сограѓани, најпрвин би сакал да искористам оваа прилика и сите вас да ве поканам на денешниот митинг кој што го одржува Сојузот за иднината, предводен од Социјалдемократскиот сојуз во Куманово, како завршен митинг на оваа кампања, кој што отпочнува во 19:30 часот на градскиот плоштад. Почитувани сограѓани, помина кратко време од оваа кампања. Ние како кандидати за советници посетивме голем број на вашите домови. Би искористил оваа прилика најпрвин да се извинам на сите наши сограѓани кои што не успеавме да ги посетиме, но се надевам дека понатаму ќе имаме можност повторно да се дружиме, да ги споделуваме заедничките проблеми и едноставно, колку ја добиеме одговорноста да ве претставуваме во Градскиот совет на општината, истите и да ги решаваме. Затоа ја користам оваа прилика да сите вас ве повикам да масовно излезете на денот на изборите во недела и ја дадете поддршката за оние за кои што сметате дека најисправно ќе ве застапуваат. Но при тоа би апелирал да направите разлика помеѓу онаа што значи континуитет во работење и онаа што значи популизам и празно ветување. Во овој град, почитувани граѓани, Сојузот за иднината, предводен од СДСМ, нашите коалициони партнери и нашиот репрезент, градоначалникот Зоран Дамјановски, има направено многу и верувам дека ќе се здобиеме повторно со вашата поддршка да продолжиме со сите оние проекти каде што застануваме и да генерираме уште многу проекти кои што ќе носат добро и на вас како граѓани и на сите нас останати кои што живееме заедно со години во овој град. Затоа ве повикувам, дајте, излезете во недела масовно на избори и дајте ја вашата поддршка на бројот 42, носител на советничка листа Максим Димитриевски, бројот 42, градоначалник Зоран Дамјановски. Ви благодарам.